Здраво на сите и добро дојавте во моето ново видео. Во видео ќе ви прикажам три фатални, односно три грешки кои што ги прават при правењето на чушење. Може да бидат и фатални, зависно ако се користи тежина. И согласно временските услови ние да преминеме на главното. Извинувам мака што влегувам видео, меѓутоа согласно можностите кои што ги имам, снимам без никаква асистенција, сосема сам. Сам си ја местам камерата, односно мојот телефон, снимам без камера. Тоа значи нискоквалитетни пиксели. И се надам дека ќе ме разберете, па ајде се вратиме во видеото. Првата вежба е кога нашите коленици ги преминуваат врвот на прстите. Тоа изгледа вака. Може да гледате страна. Нашите коленици ги преминуваат врвот на прстите. Тук ако користиме тежина, може да од голем притисок нашето колено да пукне. Времено и назад отиваат која што не држи во рамно тежа, да можеме да изгледуваме разни акробации, екзибиции и работи. Ке ве советувам ова прва грешка да не ја практикувате секојдневно, да се коригирате што е можно повеќе. Одиме на следната. Втора грешка која што може исто така да биде фатална, и тоа доку се користи тежина, е при правењето на чучање се спуштате премногу додолу. Исто така може да пукне некој дел од вашето колено, да се повредите околу полкот. Својата тежина тоа не би изгледало некој голем ризик, меѓутоа доку се користи додатна тежина, тоа би било страшно за вас и последиците. Такова вежба ќе советувам да не ја практикувате секојдневно, туку да ја коригирате доколку имате такво на време. Меѓутоа, ако тоа стане навика, се дешаваат проблеми. Додиме на следната грешка. Трета грешка е тоа што телото при правењето на чушњење е многу нанапред. Време за главата. Тоа не е исто така во ред. По правило треба телото да биде рамно. Замислете, држиме тек горе. 50 кг. И чушњуваме надолу, меѓутоа со навалено тело. Замислете кој притисок е тоа. Ние сме го ставиле тегот на вратот. Кога се спуштаме надолу, може да не превртиме, исто така да се повредиме кичмата. Меѓутоа страдаат и задната ложа и многу други мускули. Ќе ја советувам исто така и оваа трета грешка да не повторувате, затоа што се случуваат доста екстремни повреди. И не би сакале да завршите нели во болница. Се надевам дека ви се допадна ова видео. Доколку ви се допадна, ставите лайк, доколку не ви се допадна, ставите дислек слободно. Во знак на поддршка ставите subscribe, а ние се гледаме во следно видео. До тогаш гледајте ги моите досегашни видеа. Peace!